Цифрите се знаци или символи со чија помош представуваме некое количество на предмети, суштества, објекти кои се наоѓаат во нашата околина, во природата или сме ги замислиле. За запишување на броевите, како и повеќето луѓе на нашата планета, ние ги користиме овие цифри кои водат потекло од индоарапските писма и затоа се уште наречени арапски цифри. Во ова видео ќе се запознаеме со количинската вредност на секоја цифра и ќе научиме како се формираат двоцифрените броеви. Нашата училница. Секоја од цифрите има своја вредност. Така, например, ако сакаме да го представиме бројот на джуджиња кои живееле во шумската кујкичка каде се засолнила Снежана, ќе ја употребиме цифрата 7 и ќе ја запишеме на позицијата единици како едноцифрен број. Позицијата единици се одбележува со големата почетна буква Е и таа може да стои сама или секогаш последна во повеќе цифрените броеви. Цифрата 3 ќе ја употребиме за да го запишеме бројот на прасињата кои волкот сака да ги изеде во приказната. И овој број е едноцифрен и има вредност од 3 единици. Затоа и него ќе го запишеме на позицијата единици. Само со една цифра или само со единици ќе го представиме бројот на очи, уши и раце на нашето тело, а тоа е цифрата 2, а додека со бројот 5, бројот на прстите на едната рака. Или сето ова ако го тргнеме и на работната површина не остане ништо, тогаш оваа состојба можеме да ја запишеме со цифрата 0. Цифра со најголема вредност од 10 цифри е цифрата 9, и неа можеме да ја представиме со овие 9 стапчиња, односно 9 единични предмети или 9 единици. Но што ќе се случи ако на овие 9 единици додадеме уште една единица и тие станат 10? За да го запишеме новиот број, потребно е овие 10 единици да ги групираме и од нив да направиме една десетка. Десетката ќе ја запишиме на нова позиција, позиција десетки, која се означува со големата печатна буква Д, и на оваа позиција ја поставуваме цифрата 1, бидејќи имаме една десетка, а бидејќи немаме повеќе единици, на местото од единиците ставаме 0. Бројот 10 е двоцифрен број, кој е составен од две цифри, односно цифрата 1 која стои кај десетките и цифрата 0 која стои кај единиците. Односно, ако групата од 10 единици ја ослободиме, тогаш десетката ќе се претвори во 10 единици. Од што можеме да заклучиме дека 10 единици се еднакви на една десетка. Како ќе го запишеме бројот кој има повеќе од 10 единици? Ако на овие 10 единици додадеме уште 3 единици, како можеме да го запишеме овој број? Најпрво, од единиците ќе се обидеме да создадеме група од 10 единици, бидејќи бројниот систем со кој пишуваме е десетичен и основата е 10, што значи дека треба да составиме десетка. И таа една десетка ја запишуваме со цифрата 1 кај десетките, а додека останатите 3 единици со цифрата 3 ги запишуваме кај единиците. На тој начин го запишуваме бројот 13. На ист начин се запишуваат и останатите двоцифрени броеви. Доколку имаме две десетки и 5 единици,
Овој двоцифрен број го запишуваме така што кај десетките ја ставаме цифрата 2 за двете десетки и цифрата 5 за петте единици, односно бројот е 25. А сега обидете се сами да погодите кој е бројот кој што има 3 десетки и 8 единици. И секако, доколку сакате да го повторите и утврдите она што го научивме за десетките и единиците, побарајте го линкот на работниот лист во описот на видеото, испечатете го и обидете се самостојно да го решите.